Охрид. Како поглед во фреските на Михаил Евтихи, како залезот на сонцето во езерските води, како горделивиот лет на галебите, како чекор низ чаршијата, како стрмец низ гранките на чинарот. Охрид. Како бисер на грлото на Деспина, како заталкан стих на антички актер, како платното на Билјана, како виолината на Садило, како филигранскиот блесок на пастрмките. Охрид, извор на словенската писменост, загледан во своето езеро и своите молчеливи цркви и манастири. Град атракција, град култура, град историја. Раскажуван и опејуван, мислен и замислуван, близок и недофатен, вечен како звукот на камбаните. Дар од природата, аманет за наредните генерации. Едноставно Охрид. Свети Климент и Свети Наум од Охрид создале свое засолниште, свое мисионерско гнездо. Словенскиот јазик за прв пат одзвонувал низ охридските цркви. Тие, со златните нишки на христијанската вера ги везеле најубавите народни ракотворби. Од древниот Лихнидо создале голем словенски културен центар. Како бисер, прегрнат од ланките на Галичица, Мокра планина и Јабланица, повеќе од 2 милиона години постои музеот на живи фосили, познат како Охридско езеро. Песна, историја, убавина. Сето тоа го прави Охрид да биде единствен и неповторлив. Од 1850 година охридските трубадури танцуваат по нотите градската песна. Деспина, ќе ме грабит нане, Џоџе шетат со кајчето, како и антологиската Билјана платно белеше, се само дел од репертоарот на вечните охридски трубадурски тајфи.